Вкупно 64 хотели ги отвораат вратите за гостите со ваучери за туризам добиени од државата. Списокот на пријавените хотели го објави Министерството за економија, а на него се и 12 туристички агенции со А лиценца, преку кои може да се организира престојот во хотелите. Најголемиот дел од понудените хотели се со три и четири ѕвездички, но има неколку и со пет. Повеќето се во Охрид и Скопје, а престој на туристи со ваучери нудат и хотели од Крушево, Битола, Струмица, Маврово, Попова Шапка, Битола, Берово. Јавниот повик за пријавување на граѓаните за добивање ваучери заврши на крајот на минатиот месец. Вредноста на ваучерот е 12.000 денари и им следува на граѓани чии вкупни приходи во семејството не надминуваат 30.000 денари. За разлика од претходната година, кога вредноста на ваучерите беше двојно помала, но опфатот на граѓани многу поголем, годинава ваучерите се делат според принципот прв дојден, прв услужен, па ќе ги добијат најбрзите 1250 граѓани, зашто буџетот на Министерството за оваа намена е 15 милиони денари. Ваучерот за туризам треба да се искористи до 30 ноември оваа година. Минатата година во рамки на еден од владините пакети антикризни мерки беа доделени 100.000 ваучери со вредност од 6.000 денари, но тие беа комбинирани со парична помош на картички „Купувам домашно“ со истата вредност. Од нив беа искористени нешто над половината или околу 60.000.